Штипскиот прволигаш Малаекс по три кола на стартот од новата сезона во првата футсал лига нема позитивен резултат, односно има три порази од три натпревари, а овој викенд пред Штипање е нов предизвик, соочување со големиот фаворит Проект на домашен терен. Екипата на Проект има фантастичен старт со 3 од 3 и цели кон титула во прволигашкото друштво, а од друга страна Штипени влегуваат во резултатска криза со тоа што има три порази од толку натпревари, а во недела во спортската сала Коле Нехтенин во Штип, Малаекс ќе бара прв позитивен резултат против фаворитот Проект. Екипата на Кегимови на домашен терен ќе се соочи со Бутел. Тоа ќе биде неизвесно соочување каде домаќинот сака продолжување на победничката форма, а од друга страна пак Бутел кој во Велес ќе се обиде да дојде до целиот плен. Во Куманово реприза на ланското финале од Купот на Македонија. Шампионот Форца ќе игра против Осогово, каде шампионот ќе биде голем фаворит за нов триумф во однос на гостинот од Крива Паланка, кој новата сезона не отвори според посакуваното. Неизвесен дуел за трите бодови ќе има меѓу Јувентус и Рави Шкупи, а пак дебитантот Балкан на домашен терен ќе се соочи со екипата на Клими од Кавадарци.